Значи, comment tu t'appelles? Je m'appelle Christine. Кристин, Р. Кристин, со Р. Жандар Жика, жене пипа. Je t'aime, Кристин. Te amo не беше? Ti amo. Je t'aime, je t'aime. Je t'aime. Je veux bien. Ле, колку газнеш француски, Еми, Кристин, јас 7 години сум во Франција. Иди ми дај, иди ми толку се 7 години. Да, од кафе на кафе, шо Јас поке Париз го знам отколку колку Битолава наша. Аха, и како, кажи ми, кажи ми, убаво да ти кажам. О, mon Dieu. Многу убаво, многу убаво. Убајна. Работа има, знаеш, таму. Да. Работев во многу ресторани, зато, знаеш, ти пуштав пари сега. Да. Еј, Најфелова кула. Како е? Кафе. Шанжелизе. О. Кафето убајна таму, Убајна, француско. Шо збораш? Абе, французите ти се, qu'est-ce que tu fais? Аха. Како беше je m'appelle? Je m'appelle Christine. А, така. Го научив. Кристинче, и ти како тука, децата пораснаја? Ми пораснаја, да. Француски сите ги облеквам така. Да, пуштам пари, така? Аха. Пушташ, стигат, стигат. Е, сега, во Париж. Да? Е многу. Само треба многу работа. Аха, треба работа. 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 Не е тежок францускиот. Не, не. Работа. Je m'appelle нешто, ќе се снајдиш. Да, да, да. Јас работев и таксист. Шо зборуваш? Да, злато. Ма добро, таму неко тука. Е, многу ми е кеф што ме чекаше толку време. Е, не ќе те чекам. Ми, ќе те носам, ќе те прошетам. Ќе ме прошеташ таму низ Шанзелизе. Не мораш да бараш таму, ќе те шетам тука кај Ефеловата кула. Пари Сен-Жермен, Ибрахимовиќ. А, злато, ќе одиме Париз на кафе, таму кај Шанзелизе. Мори, какво Шанзелизе, ќе те носам во Ајфелова кула. Злато, толку да се вратиме назад. Толку е Битолата. Толку е. Јас в Париж, со метрото, voulez-vous coucher avec moi? Шо значи? Тоа значи, Жика пита колика е цена. И ти злато, како беше таа? Je m'appelle Christine. Кристин! Кристин! Да. Е, злато, сега тука малку ќе вложам во некој бизнис и после, за една 7-8 месеци ќе те носам в Париж. Па ќе те носам Монако. Très bien. Да, Марсеј. Ќе прошетаме цела Франција. Шо? Е, затоа ќе ти кажам, во Франција шо е чудното? А, има чудно нешто? Има многу чудно. Сите жени се викат Мони и Моника. Ау, и зошто? Por qué? Por qué, por qué? Qu'est-ce que tu fais? Por qué? Значи, Мони се тие со мали фрфулчина. Мони се викат мали фрфулчина. А Моника со големи фрфулчина, разбираш? Аха, да. Големи, она, полови органи. Така, а злато, а јас, пример, ако живеев во Пари, како ќе се викав? Ти во Париз ако живееше? Да. Хармоника.